А најака телевизијата. Здраво, Денка! Здраво, Деванка! Јас сум позната фаца. Текили нема ли, бе, срце? Може и Хајнекенче, холандско, може и Амстелче. Дај порача ти текили. Јас сум за кички, две кички, банани, кромит со јајца, со салатичка. Не, не, не. Ептен убаво ќе биде за нас. За крвта дава сила, енергија. И па нели гледаш? Ќоров ли си? Е, прави лом. Испи ги, бе, трета, бе, ти каснете вие, бе. Да не викат после некој. Е, левучка. Благодарам. Ајде, баш. Ама само да за сексо. Комшики. Имаме маџи, има. Не, па да поврнам, па. На жената. Имаме жени. Мислам, девојчиња, де, нели? Има што да покажеме. Петите. Петите. Еј, чуди се. Има надарени. Петите. Само исклучиво скопско. Петите. И јас сум од тие еден на надарени. Петите. Петите, ама стар сам ја више. Што го прави? Што го прави? Чој лом прави. Петите. Ќе не можам. Немој да го скинете, ќе не можам. Петата ако е мазна, значи седе. Ја може само да скапана, оне, да? А не ја била. Ко ти кажав крај и крај. Фрли таа. Тука сум, готово, готово. Завршена е работа. Абе, ти у мене ли сумнеш, ја милионер сум, бе, глупак пичка ти ма. Ко ти кажам, крај и крај. Со џипо наркомано ќе одеме, со тоа Поршето. Наркоман, колку ставаш, толку троше. Наркоман џип, не ја. Глупак, џипо е наркоман, така го вика џипо. Ајде, ајде. Ау, денеска е најголем празник. Тодор Александров. Панахида. Тодор Александров е за Македонија светец. Он је имал тоа време 40.000 војска. Имал тенкови, имал топови. Требало да има и авиони, ама тие што се сад терористите од Европа, тие не се дадели. На нас не ни дават тие да подпркнеме, а не некој крв и Грко и сите, разбираш. На нас се ни голем празник е за нас, ВМРОвците, Македонците. А не верувам на монтажа телевизиска. И забрави го ја, бе. Шо другаче ќе кажа? Утринска празнична песна, ваа е за Ајнур, за Курбан Бајрам. За Рамазан Бајрам е ваа, за Ајнур, Мачев Ајнур. Часовникот што ѕвони од сон ме буди, не знам дали веќе зората почнала да руди. Доаѓа уште еден летен убав ден, а јас сум целиот здравен. Па ја како менаџер ќе ги угарам у прва лига. После тоа имам мотивација и пари има, евра, мевра, франкови, долари. После за Шемпион лига може нешто. Двајца холанѓани планирам да донесам, ѕвезди, од крилата, гледам во паце, не ми се свиѓа нешто. Толку, нема, сега нема што да се збори, ќе правиме мавет во првата. За Лига шампиони нешто? Планови. До трето место планирам. До трето ќе газеме, бе, до првата лига, до после не знам, не знам, после рано, рано. А со ПСВ ако се падне брегалница? Да, може да ја наредам. Сега, горе, вака, ама ќе ја наредиме таа, бе, нема што. За кладилници, за кладилници. И оно, не, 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 никакви кладилници. Таа ќе се нареде за пари, за големи фудбалери да донесам. Нема време, нема време. Пишува на телевизијата живо, а ја гледам електронска монтажа. Текили нема ли, бе, срце? Дај порача ти текили. Ај, после текилата, ништо не правиме. Е, па испи ги, бе, трета, бе, ти каснете вие, бе. Одеш каснете ми. Е. Жената, дека прво ја погледнеш. На жената ли? У петите. Петата ако е мазна, значи путката е мазна. Петата се гледа на жената, петичката. Разбираш ли, бе? Ако пета нема, ако е скапана, оне, а не ја била, фрли таа. И шо ти дека гледаш прво, бе? Фацата ли ја гледаш? Шо ја гледаш? Цицки ли? Шо е? Кој е цицки, бе? Петата и се гледа, петагата. И ако ја на неа. Бе, жените сега зависи ако ми е како. Например, те ја дека ќе ме гледат, у лалето ќе ме гледат, лаленце вукао голе. Зависи од човеков, бе, момче, бе. Ти ништо не ги разбираш ти вие работи. Здраво, Ванка. А не верувам на монтажа телевизиска. Башка. Што има веза, бе? Во какво друштво најмногу сакаш да јадеш пастрмај? Во богато друштво, со богати луѓе, со кошари ли да јадам, не се јаде со кроте-мроте, со такви. Во такво друштво, ама на вај ден па и не се јаде, жешко многу. Повеќе се пи. Со милионерско друштво. Е, ја едно милионерче. Ја уште едно милионерче од таа страна. И во такво друштво. Ја уште едно милионер. Не го гледате тоа. И во такво друштво. Да, да, да. И во такво друштво. Да, да, да. За крвта, дава сила, енергија, за сексо. Тај, прави лом со салатичка, ракички, две ракички, лом направиш. Викаш, ке удараш после. Еј, чуди се тој. Чој лом прави. Комшиките тражат после. Здраво, дека! Чекај да го пиво. Позната фаца, што го прави? Не, не, абе. Левучка. Ајде, баш. И па нели гледаш, ќоров ли си? И тоа само исклучиво скопско. Може и Хајнекенче, холандско, може и Амстелче. Дап никако. У Прилеп вода нема, пиво ќе пијам. Дека бе таа работа бива бе. Абе нема ли скопјанче, гледај го. О, о, оп, носете, опа. Леле, леле, леле. Вика ти, о, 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 ајде, о. Не, баш е многу слабо пие пиво. О, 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 о. О, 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 на воа време само пиво. Пиво му е мајката. Вика ти брчат, о, о, ајде со се. О, о. Дал ше седум пива. Еј! И такви ми ти работи. Пијам си, а? Скопско највише, кажави, исклучиво скопско. Повеќе ме фаќа. Реже си, здраве ме. Свикерата не е сега битно. Темата е за пивото во работата. И такви ми ти работи. Пиво, чекај, гледај сега. Пијам ли пиво? Ти пиеш ли пиво, срце? Па како нема да пиеш? Гледај сега, ко се пие пиво. А неки ми кажуваат Германци, Октоберфест, Октобер, гледај го, Јули фест. Так? Ош едно стаса. И види го сега. Дај на текила, бе. Забрави да кажам, а пак кога го глумне со подморничка текила. Леле, леле, ле. Тогај да видиш како го пијам пивото. Може и шефот да дојде да ме испуде, ама. Ајде, нема проблем сега, што има. Оправдано е во јака реклама. Ајде се, не бе, ти не пиеш пиво, бе. Дека со тебе живели, а. Како си го пијам? Тоа, шо бе? Ево, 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 ево. Е, добро, сега тоа не мора да се сега гледа, да се снима. Не па да поврнам па. О, ја поврнам и збувам се на дермо тука. Оу, тоа со тоа не оде баш, ама, а? Монтажа телевизиска. А најака телевизијата.